Во галерискиот простор на Чифте Амам, во срцето на старата скопска чаршија, Националната галерија подготви нова изложба на меѓународно афирмираната уметница Љупка Делева. По повеќе од три децении живот и творештво во Венеција, Делева се враќа пред македонската публика со проектот Трансформации, во кој што е представена нејзината авторска одисеја од 1998 до 2025 година, мултимедијална ретроспектива која го мапира нејзиниот богат и еволутивен уметнички јазик. Мислам дека она што сум во приватниот живот, тоа сум и професионално, односно дека уметноста е прожнеана низ секој момент од мојот живот. Кој најдобро, ако не јас, може да ја представи идејата која што сакам да ја кажам? И заради тоа едноставно го се користев себе си како модел. На еден начин оваа изложба представува еден ретроспективно документарен архивистички приказ на развојот на уметничката мисла на авторката Љупка Делева, која што низ целиот свој развоен пат од Македонија, па нејзиниот повеќе децениски живот веќе во Венеција, ги разработува прашањата на дуализмот, на идентитетот, на авторефлексивноста, на припадноста, на тоа како е да се биде помеѓу две цели, да речам, помеѓу два ентитети, што е дома, што е странство, што е нова кожа, што е стара кожа, прашањата на миграцијата, постмиграцијата или имигрантскиот, да речам, аспект на тоа, нели, да се биде странец во друга држава или пак да се избега од сопствената држава. Во изложбата се вклучени фотографии, видеа, перформативни акции, акварели, цртежи и интервенции, многу од нив представени за првпат во Македонија. Се работи за уметнички дневник, но и за критичка анализа на концепти како идентитет, хибридност и постмиграциска субјективност. Сакав овој мој пат што го изодев од 98 година со изложбите овде во Македонија, да го покажам оној пат, она се што се надоврзало низ годините и во Италија и овде, и после толку време изложбата самостојна е овде во Чифте Амам, каде што представувам една сублимација на минати мои работи, изложени во Италија, изложени во Македонија и неизложени како скици, проекти кои што се наоѓаат во една од витрините. Преку визуелна и концептуална хибридност, изложбата отвора простор за дијалог со публиката, не само за уметноста, туку и за суштинските прашања за тоа што значи да се биде човек во постмодерниот глобализиран свет. Тие некои флуидни состојби на, да речам, хибридност на идентитетот, Љупка ги разработува речиси целиот свој живот низ различни перспективи. Дали станува збор за промена или експериментирање со разновидни медиуми, дали станува збор за истражување на себе си, дали станува збор за социјалните проблеми со кои што се соочуваше нашето општество, односно се соочува сѐ уште, или пак проблемите кои што се исто така секојдневие во едно европско, да речам, општество, во градот Венеција, каде што Љупка живее и твори повеќе од две децении. Подготвувајќи оваа изложба, наоѓав, да речеме, точки на интереси кои што ги разработувам, ги продлабочувам, но може да бидат и диаметрално спротивни. Ако „Тишина наспроти звук“, мојата прва изложба која што ја направив во ЦИКС галеријата, претежно акцентот беше на тишината, гледам дека низ годините сѐ повеќе звукот ме интересира. Ако беа тоа статичните слики, сега, да речеме, видеото, односно подвижните слики, една е целината, меѓутоа се гледа од некои други агли, од други аспекти. Чифте Амам, овој историски објект претворен во современ галериски простор, стана место на трансформација, не само архитектонски, туку и уметнички. Трансформации не е само изложба, тоа е уметнички автопортрет на современиот мигрантски субјект, раскажан преку медиумите на телото, просторот и времето. Оди тоа паралелно и фотографија, и видео, и во последно време работам и со акварел, работам и со туш, особено техниката сумие, тоа е една јапанска техника. Селекцијата направивме заедно со авторката на дела, кои што ги има создадено во последните 27 години, за да тие имаат некаков тек, за да се развива некаква приказна од простор во простор и сето тоа да ја носи идејата за трансформацијата и за флуидноста и на идентитетот и на егзистирањето генерално. Љубителите на современата уметност имаат ретка можност да ја доживеат комплексната и длабоко лична визија на Љупка Делева, уметница со меѓународна биографија и силен критички глас.